Јас сум транспарентен човек и зборувам за се во државата, што е вистинска реткост. Прво, самото објавување на разговорите, впрочем, го закуцува, го бетонира тоа што е вината на власта. А тоа е сакале да скријат убиство. И второ, дефинитивно, сакале да влијаат врз процесот. Вика, 30-ка со кромит да му дадете. Ви се молам. Значи, јавното обвинителство кога постапува, постапува со комплет материјали. Сите материјали се дадени. Ако сте присуствувале на процесите кои што се водат, сите материјали, не Заев тоа што објавил, сите материјали се даваат во прилог. Напоменувам, разговорите се индиции. Дополнително, материјалните докази се основата на кои што се носат пресуди за ослободување или пресуди за осудување од страна на судиите. Процесите одат транспарентни, барем процесите на САЈО, сите ги знаат во државата во самите детали, со доказите и аргументациите. Гледате, понекогаш на некој не му се допаѓа, на некој му се допаѓа. Еден дел на тие што им се допаѓа и не допаѓа се приврзаници на власта, еден дел на тие што им се допаѓа и не им се допаѓа се приврзаници на опозицијата, но на крајот правдата ја носи судијата. Секако таа се потврдува за конечна низ второстепените постапки, како што е апелацијата, и процесите течат транспарентно. Апсолутно тврдам дека се што било индиции е споделено од мене многу чесно и транспарентно. И ова целосно, дали е целосно, можеби таму кога објавувавме разговори, викавме, тоа се само дел од разговорите. На една тематика имаше по 50, по 100 телефонски разговори со различни чинители кои што се. Не можете да објавувате по 5 сата разговори, но на крајот, како што знам, па, по овој процес нема отворена истрага против Груевски и Гордана Јанкуловска. Има за Мартин Нешковски. Во предистражна постапка е, САЈО го бара предмет. Еве, нека си докажат во предистражна постапка. Таму ги има не само дополнувањето на овој разговор, таму има уште многу разговори, кои што апсолутно, дефинитивно потврдуваат дека се обиделе да кријат убиство и да го монтират во делот на неговата одговорност, па дури и тие определуваат и притвори. Но вината е во тоа. Само ја докажува вината, апсолутно ништо спротивно од тоа што сме објавувале.